По топлото време и високите температури, метеоролозите веќе од среда најавуваат конечно малку разладување и значителен пад на температурите. Затоа што вели временската прогноза и какво ќе биде времето во следните неколку денови, разговараме со дежурниот синоптичар од Управата за хидрометеоролошки работи Душан Катанушевска. Најнапред добар ден и добро дојдовте во вистите на Канал 5. Госпоѓа Катанушевска, какво време не очекува во следниве неколку дена? Така, благодарам. Значи, денеска е ве стабилно и суво, релативно топло и во текот на утрешниот ден нешто слично време, меѓутоа во доцните попладневни и вечерни часови, вечер, значи, према утре, рано изутрина, ќе има врнежи од дошт, особено во југоисточниот дел од земјава, каде се очекува да наврнат околу 10 на литри на метар квадратен на некои места. Меѓутоа, во текот на денот, утре, значи, ќе имаме повторно сонце преку денот, ќе преовладува, значи, сончево со мала до умерена облачност, меѓутоа во среда, кон крајот на денот, ќе има исто така зголемување на облачноста и на почеток слаби врнежи од дошти и веќе од четврток се очекува да подпаднеме под влажен бран од Медитеранот и нестабилен, од кој што се очекуваат обилни врнежи од дошт. Значи, особено повеќе обилни би требало да бидат врнежите во југозападниот и западниот дел на земјава, каде на места се очекува, барем за сега, да наврнат околу 30 литри на метар квадратен воден талог. Врнежи од дошт и ќе има и во петок изутрина, меѓутоа во текот на денот веќе ќе има намалување на облачноста, врнежите ќе попрестануват, така да во периодот кога ќе имаме многу врнежи, да речем пообилни врнежи, особено в четврток, температурите дневни ќе бидат доста ниски и барем за сега се очекува да достигнат некаде од 13 па до околу 20-21 степен, значи имаме нагло опаѓање на температурата. Меѓутоа, потоа, значи од петок веќе би требало полека, односно постепено температурата да се покачува, така да потоа ќе следи период повторно на релативно топло време. Така, какво ќе биде времето до крајот на месецот? За дали овие температури ќе се задржат или повторно ќе имаме топло време? Па променливо време, не би требало истите температури што ги имавме да бидат, ќе бидат во покачување секако температурите, меѓутоа не толку топло како што беше изминатиот период. Госпоѓа Тануќевска, ви благодарам многу што бевте дел од овие вести на Канал 5.